Законодавниот дом веќе трети ден се води општата расправа за предлог буџетот за 2026 година, токму на Комисијата за финансирање и буџет, и се расправа за една важна, би рекла, можеби и најважна тема, чиј фокус е токму овој важен документ буџетот, кој не е само обичен документ, туку документ кој што дава реална и конкретна слика за тоа во кој правец треба да се движи нашата држава. Имам чест да говорам за буџет кој што е предложен од страна на владата, предводен од ВМРО ДПМН, е буџет кој е наменет и им припаѓа единствено на граѓаните, и сметам дека со негова реализација низ времето би се оствариле бројни ветувања кои беа дел од програмата, а се всушност реални потреби, проблеми и барања на граѓаните на Република Македонија. Но денес нема да говорам како пратеник од парламентарното мнозинство, туку ќе говорам како човек која гледа реалната слика и како секој еден граѓанин во Македонија кој посакува нашата држава да се движи напред со јасно определен план, јасна визија и јасна цел. Имено пред нас имаме предлог на буџет за 2026 година со рекорден износ од 6,7 милијарди евра, и она што е особено важно, а граѓаните треба да го знаат, е дека во овој буџет се обезбедуваат повеќе средства за повисоки плати, пензии, за нови училишта, нови спортски сали и игралишта, нови градинки, нови болници, за нови патишта, за развивање на инфраструктурата, за развивање на дигитализацијата и најважно од се за реализација на капитални инвестиции и проекти кои според мене се особено важни, бидејќи тоа се зрели проекти кои се веќе и во реализација, конкретно оние проекти во општините кои токму државата ги финансира, а се однесуваат и се наменети за граѓаните. Сите сме сведоци дека тоа е нешто што не се случувало во минатото, но сега со полн ек и со огромна динамика се реализира. Тоа се проекти кои се особено важни за граѓаните и сметам дека истите треба да продолжат. Едноставно бидејќи треба Македонија да се гради и сите општини заеднички да создадат подобри услови за своите граѓани, без разлика кој ја предводи општината и од која националност живеат во таа општина, бидејќи владата има обврска да се грижи за сите граѓани во својата држава и всушност тоа и го прави со еднаквиот пристап кон сите општини. Би споделила еве дека токму денес пред да дојдам на комисијата, имав чест да присуствувам на настан на кој се отпочна со еден голем капитален проект, односно се постави камен темелник за изградба на нова детска градинка во општината од која доаѓам, општина Газибаба, и со гордост можам да кажам дека ова е трета градинка која што се гради во изминатите 4 години и ќе продолжи да се гради и во иднина, благодарение на градоначалникот Бобан Стефковски и владата предводена од председателот Христијан Мицковски. Важен проект финансиран токму од владата, со средства добиени од вториот јавен повик, и е проект кој навистина ќе реши значаен проблем на граѓаните во општина Газибаба, односно ќе се вложи во нашата иднина, во нашите најмали, односно ќе се создадат услови за нивен правилен раст и развој. Воедно граѓаните го очекуваат и тоа од нас, бидејќи тие пред скоро време ја дадоа својата доверба која на последните локални избори одлучи најголемиот дел од локалните самоуправи, односно 54 плюс градот Скопје, да бидат предводени токму од луѓе од ВМРО ДПМН, луѓе кои треба да бидат двигатели на промените, на развојот и напредокот во своите општини и да создадат подобри услови за своите жители. Обврска е тоа на локалните самоуправи со помош и поддршка секако на владата да градат нови фекални, канализациони водоводни мрежи, пречистителни станици, квалитетен јавен превоз, нови улици, пешачки патеки, нови училишта, спортски сали, градинки, паркови, едноставно да создаваат можности за да имаме задоволни и среќни граѓани. Всушност овој буџет ни го покажува и она што сакаме да стане Македонија, тоа е да биде држава во која што ќе се гради, ќе се произведува, ќе се инвестира, каде што највозрастните ќе се грижат за своите граѓани, секако од најмалите до највозрастните, и држава која ќе го намалува дефицитот и долгот преку раст и дисциплина, а не преку нови сметки и задолжување на грбот на граѓаните, но кога сме ке задолжувањето, важно е да се потенцира, за разлика дека од претходните задолжувања во минатото, денес е планирано со јасно дефинирани цели, а тоа е дека дел се за финансирање на важни капитални проекти, но најголем дел за отплата на веќе доспеани обврски, и би рекла буквално за ништо, бидејќи за жал во минатото не бевме сведоци за
реализација на големи капитални проекти и дела, би рекла, бидејќи делата се тие кои сведочат и остануваат и говорат за тоа дали било домаќински, не домаќински работено. Оно што е особено важно дека со овој предлог на буџет се очекува просечната нето плата да порасне на 6,5%, а бројот на вработени да се зголеми за 1,6% и што невработеноста би се намалила на 10%. Проектираниот раст на економијата за 3,8% постои многу важен и покажува дека навистина се нуди континуиран раст и се дава сигнал дека економијата продолжува да се развива со забрзано темпо. Кога сме кај бројките, да издвоиме дека во буџетот за 2026 година се планирани 52,6 милиарди денари за плати или зголемување од 3,6 милиарди денари, односно 7,5% во однос на ребалансот. Тоа значи повисоки плати за работниците, за наставниците и професорите, за здравствените работници, за полициските службеници, едноставно за сите луѓе кои што творат и создаваат во Македонија. Сметам дека треба да се води многу внимателна и одговорна економска политика со внимателно испланиран буџет и најважно од се со голема одговорност кон идните генерации. Но сигурна сум дека Македонија ќе ги ужива бенефитите со новиот буџет кој е концепиран во контекст на економскиот раст, финансиската стабилност и реализацијата на стратешките приоритети на владата. Во него се предвидени средства за инвестирање во сите области. Еве би издвоила образованието, имено Министерството за образование, наука и спорт, кое добива 45,7 милиарди денари, што е за 1,1 милиарда денари повеќе од 2025 година. Исто така социјалните трансфери, кои се со најголема ставка, со 13,6 милиарди денари за пензии, односно зголемување од 11,3%, што значи повисоки, редовни и стабилни пензии. Во делот на економијата се издвојуваат 1,2 милиарди денари за финансиска поддршка на инвестиции кои ќе развиваат производствената индустрија, ќе воведат нови технологии и иновации и ќе создадат одржливи работни места. Една од најголемите новини во развојната компонента на овој предлог буџет се однесува на разделот на Министерството за енергетика, кое добива историски највисока поддршка од 1,9 милиарди денари за гасификација, што представува 1,8 милиарди денари повеќе во однос на буџетот за 2025 година. И особено е важно да се истакне дека за прв пат се воведува нова владина програма за унапредување на животната средина, зелен развој, со која се предвидени 263 милиони денари и представува нова буџетска активност на владата за поддршка на зелените и еколошките политики. Тука е и Министерството за дигитална трансформација, кое е едно од најпрогресивните министерства во изминатиот период и кое исто така има зголемување на буџетот од 13%, што значи продолжување со забрзаната дигитализација и реформи во јавната администрација и според мене за поздравување се веќе воспоставените нови дигитални услуги, кои верувам дека ќе се зголемат и истите ќе продолжат во иднина. Довербата од граѓаните е дадена, но не смееме да заборавиме дека големата доверба носи уште поголема одговорност, уште поголема работа и посветеност. Имаме обврска да поставиме нови стандарди, да го поправиме она што било погрешно и да го вратиме достоинството на институциите и на граѓаните. Се сеќавам дека на претходните расправи за буџетот за минатата година 2025 потенцирав и дека покрај нашите спротиставени мислења и ставови во комисијата тука, времето ќе покаже и ќе докаже колку буџетот за 2025 ќе биде развоен и колку граѓаните ќе бидат задоволни од превземаните активности од страна на владата или пак нема да бидат задоволни. Па според последната порака и гласот на народот, односно на граѓаните, повеќе од јасно е дека буџетот бил развоен и реализиран и со сигурност сметам дека ќе се случи истото и со овој предлог буџет за 2026 година. Важна носечка цел е да се обнови довербата во институциите на државната власт, да се елиминира корупцијата и да се обезбеди владење на правото. Одговорноста е голема пред граѓаните, треба брзи резултати, треба многу работа, мерки, чекори, проекти кои на народот ќе му донесат поквалитетен живот во својата татковина, а не надвор од неа.
Според мене овој буџет е развоен и навистина заслужува поддршка, но не поддршка за владата, за министерството, за собранието, туку поддршка единствено за граѓаните. За секој ученик и студент што ќе добие поквалитетен образовен систем, за секој пензионер што ќе добие повисока пензија, за секој граѓанин кој што ќе добие поквалитетна здравствена услуга, како и за секој дом во чија близина ќе се изгради нов пат, ново игралиште или нова градинка. Јас лично ќе дадам поддршка на овој предлог буџет за 2026 година, ги повикувам сите останати колеги и колешки пратеници да дадат поддршка и заеднички да продолжиме да ги градиме темелите на промените и да ја развиваме Македонија во земја со јасна визија за развој и со големи успеси во своето работење и делување. Ви благодарам. Благодарам.